Инспекциите во клиничката болница во Штип го сменија медицинскиот директор Александар Стојановски. Извештајот на инспекторите бил со страотни наоди, а тие таму затекнале состојба како од хорор филм, што беше причина за експресна смена на Стојановски. По извршената инспекција во клиничка болница Штип, воочени се одредени нерегуларности во работењето, неетичко однесување од страна на дел од вработените, а воедно утврдено дека хигиената во установата не е на задоволително ниво. Врз основа на констатираното, донесена е одлука за разрешување на медицинскиот директор на клиничката болница Штип и за нов директор е именуван доктор Ален Георгиев. Се вели во сообщението од кабинетот на министерот. Она што денес како официјално сообщение е испратено, министерот Арбен Таравари во кратка изјава за медиумите го соопшти уште вчера. Лошо е, гинекологија е лошо, Штип е искрено не е убаво, има најдени се одредени работи кои што не смеат да има во болница. Значи и таму има проблеми со хигиената, интраоспитални инфекции, знаете, Македонија сме меѓу првите во регионот. Освен смената на директорот, најавени се и казни за дел од персоналот, кој во ноќта на инспекцијата биле затекнати на спиење, со цигари на одделенијата, а некои мирисали и на алкохол. Ваквата состојба во Штипската болница се провлекува со години, а досегашните директори ја толерираа. Резултатот од тоа се незадоволни и вработени и пациенти, огромен број интерхоспитални инфекции и констатирани бактерии во оброците. Се во ова како предизвик стои пред новиот директор, абдоменалниот хирург Ален Георгиев, кој во болницата важи како принципиелен човек, расположен да стави ред на болничките одделенија и на болницата конечно да ги го врати одамна загубениот рейтинг.